Може, ако поминеме по главните улици на општината Карпош, приметно е дека хигиената е на ниво. Но за неа се грижи градот Скопје. Ако заминеме да навлеземе по елитните населби во општината, еве како што е Козле, каде што сме денеска, ќе приметите дека хигиената е на многу ниско ниво. Ние денеска се наоѓаме во Козле, тука одма позади или странично од германската амбасада, и зад нас е еден отворен канал, кој што е доста долг, кој што е незаштитен, од кој што се шири смрад и претставува опасност за децата, за минувачите, но понајповеќе за здравјето. Воедно, овај канал отворен е и дива депонија. Тоа е доказ дека општината целосно, хигиената е на многу ниско ниво. За тоа се грижи локалната самоуправа и одговорен е, да кажам, градоначалникот актуелен. За сите овие години што е градоначалник, не допринел ништо да се подобри хигиената, во смисол да имаме подобри населби, кои што се расчистени, иако има сезонски, редовно, 120, да речам, одржувачи на хигиената по улиците. Ние во програмата не предвидуваме специјално за одржување на хигиената, бидејќи е тоа редовна работа на службата во општината, на локалната самоуправа, одржувањето на хигиената на едно пристојно ниво. Но затоа имаме предвидено во нашата програма за одржување на хигиената подземни контејнери, кои што ќе допринесат прво над улицата да не бидат така неубава слика да даваат на самиот простор, а второ, хигиената ќе биде на многу повисоко ниво, бидејќи на многу подобар начин, соодветен начин, ќе се собира ѓубрето кое што ќе биде скриено од видикот на минувачите.